Зголемен е интересот за вакцинација по најавените рестриктивни мерки, информираат од Кумановскиот здравствен дом. На пунктот изминативе денови се вакцинирани до 1000 граѓани од североистокот. Најмладиот пациент кој е имунизиран имал 12 години. Од почетокот на вакцинацијата со прва доза се имунизирани над 33.000 граѓани, а со две дози 29.000 лица од североисточниот регион. Моментално располагаме со вакцината Pfizer, Sinovac и AstraZeneca, но даваме Pfizer за лицата под 60 години, а над 60 години се дава вакцината AstraZeneca, а вакцината Sinovac оди како ревакцинација. Од почетокот на масовна имунизација, најмладиот пациент е 12 години, а најстариот беше вакциниран со Sinopharm, 106 години. Кога ќе дојдат, треба да ни кажат која терапија ја примат, а ако се на антибиотска терапија, да видиме зошто ги пијат тие антибиотици точно. И би вршела всушност апел на граѓаните да ја примаат нивната хронична терапија со оглед на времето и високите температури, што повеќе да внесуваат течности и, значи, да внесуваат течности и да ја пијат нивната редовна хронична терапија пред да дојдат за вакцинација. Граѓаните кои денеска се имунизираа посочија дека се задоволни од процесот на вакцинација. Велат нема никакви проблеми и поголемо задржување, а се внимава и на мерките за заштита. Како тече вакцинацијата? Задоволни ли сте? Одлично, добро, супер. Нема голем метеж? Нема, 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 добро е. Се почитуваат ли мерките? Па се почитуваат, да. Дојдовте без термин или со термин? Без, без. И тако е. Не чекавте многу? Не, не, не чекам, не чекам. И ништо не боли, нити ништо. Треба сви да се вакцинират. Организирано е, добро е, супер. Дојдовте со термин или без термин? Без термин. Добро, не примија убаво, не е проблем. Немаше големи задржувања? Не, не, 5 минута. Тоа ништо не е. Со теренската вакцинација, која се спроведува во 38 села во Кумановско и Липковско, се аплицирани над 2000 вакцини за прва и втора доза. Здравствените работници изминативе месеци спроведуваат и вакцинирање во домашни услови за стари и немоќни лица.